Измамен 77-годишен виничанец од лажен лекар за сума од над 430.000 денари. На 8 јануари во 17 часот и 30 минути во Одделението за внатрешни работи Виница, 77-годишен жител на Виница пријавил дека бил измамен од едно лице за сума од над 430.000 денари. Според пријавеното, претходно во текот на денот лицето му се јавило, се претставило како лекар и го известило дека неговата ќерка е во болница поради скршеница на нога, за која било потребно да се изврши операција со вградување на шипки. Како што е пријавено, лицето му ги побарало парите и откако се договориле во неколку наврати, ги однел на договореното место. Како што е пријавено, откако се вратил дома, му се јавила неговата ќерка, пошто сватил дека е измамен. Се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и расчистување на случајот. На идентичен начин беше измамена и штипјанка за сума од 770.000 денари.